Осум е бројката на годините. Осум фотографии. Четири локации. Четири локации. Четири одговорот. Не ми се верува дека најдов начин како да ги рекреейтнам убавите спомени со тебе. Плейграунд ми е почетокот, пошто сме се запознале како факинг деца, мислам. Тоа ми се буквално корените. За некои 20 години се многу, за некои малку, time is relative, whatever, ама во lifespan of наш, ние сме 20 биле деца. Сме биле деца. И сме почнале така плейграунд, детски игри, плейграунд, пошто кога и да видиме плейграунд, застануваме на плейграунд. Да, тоа ни беше рекреација. И тоа најинтересна работа, на тој плейграунд никад не сме ни биле. И се осетивме стварно како прв пат да го хитнуваме тој плейграунд. Да. Као да. Скроз беше дженуин, мислам не беше баш дженуин, пошто имаше дечурлана. Матеја. Што се играше нормално, за деца е направен. Хенс да коса детската. Беше сладка. Еј, да бе, Елени, банови, банови! Ти ова фризурата. Така? Ако смеам да приметам. Па смееш. Ја имам локни, тоа ми е наредна go-to евена фризура, Иван. Предобро ми стои. А ти е добра фризура. Нели, никогаш сум немала ваква фризура. Сам сега да и биде виткана. А и време ми се. Еј, ова го изманифестирав, како да ти кажам. Го манифестиравме три недели. Тоа значи колку силно сме манифестирали. Да, ќе се облечам со тоа што мислам дека за да се облечам треба прво да се соблечам, пошто имам оваква мајца одоздола и сега не знам како ќе ја соблечам. А мислиш дека многу ќе биде проблем? Да, многу ќе биде проблем. Матеја. Е, па вака. Извади ми ја и ќе вон од долу. Не разбирам, ама мора првото да се, е, вака. Матеја. Сега како? Што му правиш? Сакам мајцата да ја соблечам од Овако прслук, само вака ќе го извадиш од горе. Не од горе, косата ја чуваме од доле. Вака, вака, е, гледаш, гледаш. Не те слушам од нејзината фризура. Чекај, видиме дали ќе фокусира на ова. Едно. Идниот сикспек. Уште плюс треба да се соблакам. Не е готов. Ти да не имаш и пењуар. Нешто. Он нека го држи горниот дел, ти држи го долниот. Облече ти се, Луи, Да, ајде да се симнам. Облечи се, па ќе гледам. А не, спремни сме на снимање, мислам. Отот го гледаш и го види Иван на земја како лежи во 4 сабајле. Не знам ние како сме одлучиле сите овие проекти со голотија да ги работиме и зима. Не гледаш во лето? Со јакни. Знаеш тоа, уметност. Никој не ги разбира. Контра, све е контра. Леле, пичката матерна се. Мартин! Многу е кјут. Кога сум во профил, кичките не ми се гледа. Ми се гледа како една кика. Па една кика имаш. Па не ме собирало колку што мислев дека ќе ме собира. Како шима! Така крени ги скроз. Е, и биди као, уау! Завршивме со прва локација за помалку од сат, ова е неверојатно. Откако ги одбравме локациите, сватив дека сме ги одбрале како тајмлајнот на животов кој што сме си оделе. Ма нели јас водам пат, кај одиш ти прв? Нема каде посебно да одам, или напред или назад. Дали треба назад? Назад, ајде, рикверц, рикверц. Ајде. Знаат сите како јутубер резил, товарен ко магаре со хартиени кеси. Јас ќе искусив многу лукови во еден ден. Oh, I don't usually do this, мило ми е. Ќе анализираме капката. Да, многу е добро. Многу е добра капка. Ние не се упива материјалов, квалитет, 10 години ќе го носиш. Витни Хјустон vibes. Треба да ја пуштам и да ми останат локни. Секако, ова не го чепкаме, Да, само да, да, да. Горе ќе ти го приберам. Да, и после само ќе го лапам. Да, и само ќе го пуштиш и па. Значи како прави рокери. Channeling my inner Whitney Houston vibes. Дали ти одговара? И Бионсе тука. Ја сакам сите овие лукс да си ги износам на подолго, бе, Иван. Ти не ме виде! Скроз е аниме. Скроз додава на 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 сила, така да го речем, да. Сега рок. Рок. Шон Пол, ladies and gentlemen. Шон Пол и Витни Хјустон, каков кросовер. Е, сега веќе не си Шон Пол. Сега сум Дрейк, yes. Окей. Чекај. Да се видиш како Шон Пол каков си. Да, осети ги малце. Да, бе, да. Не е лошо. Perfect. Јас, Иван, левот и мортаделата. Нашата љубов почнува од плейграунд, па продолжува со сценава во паркингот, пошто се осеќам исто како пред 4 години. На каса кога бевме, кога ги плаќавме овие, нереално ми беше, I felt like I'm living the same thing again и actually ќе го преживувам сега истиот момент и многу ми е мило што си најдов начин како да реливнам old memories. Дали ќе го фатиме зајди сонцето на паркингот? Останува да видиме. Дали згре? Леле, леле, мапи, леле, Гогел, леле, Гогел. Можда ова ти изгледа на многу comfortable алишта, меѓутоа не знаеш што се дешава underneath. Underneath your clothes, there's an endless story. Oh, буквално. Oh my God. Нели, ова е прејако. И ќе си го фитне внатре. И ја го немам видено. Морам да кажам дека преска имав генерална проба, пошто е зима и не се отвара. Овие вака да останат? Ај, нека се сега спуштени, па ако треба ќе ги упалиме. Држи, ми се моча, ќе имаме проблем. А, проблем. Ми се направиле шорцевите од тренерките такви. Не. Сакам онаков ролер што се лепи све за него. Ќе си купиме мачка и ќе имаме и ролер таков за влакна. Кике, а ти тука да мочеш вака меѓу? Абе, нема да мочам нормален лист. Моче бе, Кике, ти не функционираш кога не си мочена, Кике. Дечко, ти не разбираш колкав проект е ова за мојата душа. Ти не разбираш колку мочка имаш у тебе. Ја да ја заперев малце. Знаеш дека ми текна вчера вечер? Изговорот беше автентичност. Да. Кога сме имале испрана кола? Никад. И тоа ми е моментот кај што свесно валјда влегуваме во adulthood, ама не сме ни свесни во што влегуваме, кога се спремаме да живееме заедно. После 4 години заедно. Четири. Или тоа е уствари втора слика, затоа што тоа е половината. Вториот половина. Тоа е половината, 4 е половината, чекпоинт. Да, 4 сме живееле различно и 4 живееме заедно. Што е паркинг ако не е чекпоинт? Седиш, се паркираш, за јадење правиш пауза, продолжуваш journey-то, тоа е, продолжуваш патот. I love it. Паркингот искажува дека сме и traveler. Сме застанале, правиме пит стоп и продолжуваме. Basically тоа го правевме цело време во Америка. Живеевме, бевме 800 милји пат за да идеме на Ed Sheeran концерт и да живееме три дена во кола по паркинзи. Изгледа многу се сакам. Не само колата, туку и each other's presence. Во кола. Добро, ајде, добро. Кола! И кога има јадење, пошто јадењето во колата дава homey vibes. Да, да, да. Као дома ми е, ме разбираш, као уште една соба ми. Ти си имаш оставено ладало у кола, си имаш оставено крем за раце. Крем за раце у кола. Еј, ни леп не грицнав, шо е ова? Као ја спидранаме цела фотосесија, I can't. Шомполе! Леле, не ми се верува дека завршивме за 20 минути, сликите се fucking fire! Океј, беше фотосесијата што беше. Сега е the OG. Лепи мортадела во кола. Да. Во нашата кола, каде што јадевме. Да, а не да се фејкате таму. Не таму во кабриолети. Кабриолети по слики, а вака вие возите што? Кола со кров. Клошари. Јади, јади, јади. Е, ако даш мортадела, даш мортадела. Да дам мортадела? Не, тоа беше, сега, сега, опа, опа, сега, извини, извини. Иако има леп исто така да има и леп. Наместо 40, 50 минути кардио. 50 минути кардио. Што за 50 минути кардио? Ништо. 50 минути кардио за 20 минути фотосесија правиме. Побрзо направиме цела фотосесија отколку еден fucking тренинг. А! А! Пичку матер, сега ми текнува зашто на времето сме се товеле со ова, као actually е превкусно, се да му ебам. Иначе оригиналниот ваков оброк, ова ни е од оригинална идеја каде што додека го реновиравме станот и имавме внатре паркетари, не знам дали некад си правил ти дома паркет, ана стругање паркет, лакирање паркет, ама кога се струга паркетот, тоа е невероватно, као се крева една прашина вака и не се диши, ја не знам тие тројца внатре дечките као дише. И со Кике као моравме да јадеме, паркетариве беа као извини, работиме, као не можеме да јадеме, као ќе треба да јадеме дрво. Храна таму. Да, уствари рекоа има храна. Ја не знам како јаделе внатре тоа. Пилевина, што јаделе? What the fuck? И си земавме леп, шунка, не беше мортадела. Шунка беше? Имавме и борцеве маргарин и си седнавме у кола на паркинг и само си мацавме. OG клош! Така да сега малце ни е видоизменето сето тоа, ама сепак мислам дека во мортаделата има и шунка и маргарин истовремено. Океј, масно е, такво со мастие. Фер, фер, фер. Океј, добра компензација. И после стигаш дома. Стигаш дома. Пошто се вселуваш? Доволно негов? Да бе. Да бе, тука што стои комбиња, влагаат камиони, авиони. Големо. Чим го стигаме ова. Дебе? Чекај, зашто сум прва? Не знам. Не ми треба ништо. Лале, оток. Дома растеш и дома го имаш ова, мислам, моментално денес ова ни е дома, да се едно. Кај што сме таму ни е дома. Мене ми е жал да ги одврзувам овие. А зашо ги отвори? Па затоа што треба во вакво да ја врзам тука. А она твојата фризура, да. Да. Види, ама дали треба? Мислиш дека поубаво ќе ти стои на ова да си вака? Тоа ти е моето? Па дома Што и мене вака си ми да. Дома сум. Иначе да, јас ја сакам. Вака дома не седам. Да, дома вака не се. Се лажеме. Како се одврзува ова? Уште некоја, јас сега ќе ја пуштам, да. Ме боли срце, пошто никаде сум ја носела вака, ја носам најкратко на свет. Нема врска, памти си ја ко фризура за Да. Не, може да си ма. Ви покажам сега, иако сме рано, нема врска. Може само да го скинам. Ама треба да ги кинеме, чекај. Ама готово. Малце ми отиде една третина коса. Ти текнува кога еластичето ми го врзуваше косата? Сега косата ми го врзува еластичето. Дојдов јас на ред. Мене ми е многу страв, ја не знам како да ги пуштам овие. И жал, жал е тоа што се случува. Како ќе ми изгледа бе после косата? Се ќе биде во ред. Што, најде ножици? Не, најдов ножичка. Најдов ваква. Може со ова да го сечам. Ике, како ти тоа не носиш ножици? Имаме грицкалка, ама тоа не е многу интересно, така да може со тоа за пица. Дали сакаш да барам ја у WC? Треба валјда да има у WC некаква ножица. Нема. А, нема. Јebote. Тоа беше too easy. Oh my God! Easy, ќе збрца. Цело репче, ајде. Живе, ја би ти ја донирал мојава коса. Се на две-три места. Да, тоа треба. Сецни, кај ти дојде? Ле, ле, ле. Коса гледам како паѓа Мартин. Аде, ма. Не знам падна зашто. Живе, веќе сметаме. Христина. Да, косата? Е, Христина, ја викаш некад Христина. Да, некад. Христина! Стина. Како ме викаш? Да, Стина. Стина ме вика. Икстина. Уи! Многу е такво како од Марвел. Извини, ама морам вака споро, стварно ми е Не, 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 страв. фала ти, мене ми е Имам било чувство дека- Опа, пукна нешто. Осетив. Осетив ја омрзнување. Девојче, честитам. Фала ти за асистенцијата. Колку ти е убава крли грли. Слики, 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 слики. Oh my God. Не бе, многу. Што ме лаже, бе? Може вака нешто да стои поигриво. Туку лавица. Океј, се сакам да осеќам. ти можеш да земеш, имаш чешал, бе, така? Имам и Не. Немаш чешел? Чешел. Чека ти најдам. Се, се. Ери сега чешел. Каде е мојот мозок? Зошто немам чешел? Кристина, е сега те. Стино! Е, знаеш како чешел сега би го Тоа го заслужуваш. Ќе си избричеш главата. Имаме бритни момент и сега ова мамни. Уште нагоре? Имам иглици. Знаеш, јас сум она лабавка. Дечкото со кафето дојде. Значи ставија. И дури може овде сега да закачиме Е, таму може, тие така. шнурите и да го добиеш овој момент. Брате. I love it. Така? Мартин, фотограф, хер стилист, сечач на ластици. Парач на ножици. Кај се наоѓаш? Каде си? Бега да заплакам ступала. Вака некои грешки. Actually, I like the idea, Иван, да бидеме во различни активности. Извини, цртам стапалки. Најголем дел од растењето сме го поминале дома, као зацврстувањето на нашата врска. Тоа било моментот што ја направило unbreakable. Не моментот, периодот. Многу сме поминале дома. Actually, тоа беа корона годините, као доста убаво не хитна и заради тоа седевме дома. И пази, ние бевме тие што ја користеа короната, at that point, за да не искачат, затоа што беше прејако дома. Прејако не беше. Така, Пичко get enough. Као секој божи ден бевме заедно и не ни беше доста. Ние го искористивме максимално. Да, ние го искористивме, пошто тоа е што е. I'm gonna make the best out of it. Е, сега тебе те најдеме. Оне го Сега јас. Со ножеви ме застави. Е, само да напумпам склекови. Тоа нека е зона. Добро, ај сега престолици. А сакаш ти да гледаш тука и јас да ти покажам овакво тука како пишува ништо? Да, а ја можам сепак да правам друга активност. Ти друга активност таква, а само тука гледаш и као си заинтересирана тука, ово што ти го покажам тука пресметките финансиски, годишни, месечни. Леле, колку си убава, леле, не може. Леле! Ајде, сметките. А, чекај да ти А тоа е финансиското ревју? Ова е финансиското ревју, и тоа со насмевка го правиме затоа што И малце поблиску до него. Не ги гледаш финансиските така. Браво, браво си. Многу пишуваш, зашто пишуваш толку ситно? Па, сакаш покрупно пишувам или сакаш да се доближиш? Не, кул е ова, има приказна. Значи, он пошто не може да мрда, ти си таа што сега Флексибилност. Да, мрда и прави. Значи, слободно можеш и оваа зона. Пошто ваму си Да, малце се како залепи многу, ко избацено. Да, урочено е малце, значи. Јас да си ги направам склековите, ако може. Не треба тоа. Одурочи се. Чекај, овој работи. Браво, Иван, да се гледа дека... А, Урко е благодарен, неблагодарен горд. Тоа беше Кафе за девојче? Извини. Ајде, ше па. Ама бе, па ти па. Сите пропси. Црвено баца, пени, пука. Ту се направи. Чекај, гледа го пука. Селското румениво. Стои у добра е позата. Да, затоа стои. Не ми дишете. Стои така. Мартин Иван дише. Дише, кажи му да не дише. Задави го. Не, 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 чекај, не. Главата надоле, носовите да ни се допират, ти исправи се, браво, за една. Луд. Стои уште едно и хоризонтално нека има. Ќе ти рече за на веб страна ќе ти е ова. Прекрасно. Одлично, значи треба да отвориме веб страна. Ај, леле! Сега со едната нога кача. Е, така може да остане. И отворите така. Мислам сега да не ти ја форсирам, Не, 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 може, позата, може. Сам види. Не, сега actually, може седам, вака, мене тоа ми беше поентата, пошто по дома, вака седам, на секаде па се качувам по место. Да. Знаеш ли да ми објасниш шо е? Па не, ова вака, ова више не е сега за пари, сега свртев нова страна, ова е сега тука за Нова страница во животот. New Year, New Me. Actually, New Year, New Me беше нешто што го реализиравме. Да. Бе, што правиме? Па да лего Види што правиме, види, зима, се соблакаме. Голи боси. Температура качува мајка ми од ова што го гледа, како да ти објаснам. Браво. Значи, зовре го. Тука беше нашиот најголем bonding time, а супермаркетот е забавата во домаќинството, пошто веќе после 8 години дефинитивно сме adults, ама we're trying to make it fun. Ене количка за маркет. Можеме и тоа да го изведеме тука, не мора да Тинекс да идеме. Така, универзумот се ни дава. Некој 100.000-дарче, мајка Богородичка. За? За стриптизерката пред мене. Да, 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 на Шипка е. Погледал, а? Веднаш до спанаќи. Кошташе кило и пол. Така, кило и пол го кошташе се. Кошташе ова денес. Ти не знаеш што све имаме во животот правено во супермаркети. Обожаваме супермаркети. Обожаваме каде да идеме, идеме во супермаркети, дури да не купиме ништо, га обожаваме. Купуваме нешто сега, мајка. Нека заради паркингот купуваме. Технички сега нешто ти треба, можеби тоа И ќе видиш нешто на тоа е затоа што сме жртви на консумеризмот, ама да бидеме реални, стално нешто ќе ти треба, ќе ти треба во моментот, ќе ти треба за скоро време, така да Или кога ќе го видиш, ќе се потсетиш дека ти треба. Се. Да, тоа е консумеризмот, како ќе ти рече, еј, ова ти треба. Не, не, ама actual ствар. Не, не ти треба млеко. Кафето ти е пред, како Не ти треба кафе, не ти треба кафе, тоа ти си жртва на консумеризмот. Леле, ова Те направил светов, брзиот свет, да трчате со вашите кафе. Кафења! Не ти треба ништо, ти треба само вода и воздух и медитација и да се замонеш. И тоа е тоа. Другото се ти го наметнува капитализмот. Али да, супермаркети, обожаваме супермаркети. Добро. Не ти треба паста за заби, јади јабуки. Во супермаркети имаме пуштана музика, си имаме возено со количките, тоест претежно ти. Имаме играно Fun Run во Тинекс. Играно игрица на телефон, качени на фрижидери, такви за замрзнување. Имаме играно танго, валцер, нешто такво у Тинекс? Да. Валцер, нешто така, имаме танго ни валцер знаеме да играме, сме се провртеле. Сме се провртеле вака, да. Да, дрифт. Чекај, зашто? Тока ли да држи? Ако сакаш, може да те накитиме со ова што внатре. Нешто. Ајде, тури, чекај, да се возам. Да, си ми ги даде. Ако сакаш на кит цитрон, hoćeš neka banana. А, да бидеме брзи? Да видам. Викај три. Јас почнав. Три, три, скач. Завршив, не знам што ти кажам, чао. Ајде на каса, Иван, сега. Треба да ме купите. Собирам ананасите на Мартин. И затоа супермаркетот ни е последниот чекпоинт, мислам, не последниот, туку the latest, а најновиот чекпоинт во нашиот соживот. За сега. Stay tuned за сезона 2. Цветичи, цветичи, кикичи, цветичи. Пред да кажам импресии за денешниот ден, мора да ти кажам дека имаше еден мрсул што ти левитира во носната шуплина. Е, врати се горе, таман си. Не, не, не. Let's appreciate this moment со организацијата на Кике Цветче. Денес ништо не ме воодушеви повеќе од твојата организација. Ти си хайлайт. Мене уште ми е нереално како смудно помина денот. Помина во 8 сати, како што го предвидев. Не, не во 8, во 12 сати, од 8 до 8, а ги осетив ко 4. 4! Кика. Што е тоа четири, Кике? Кажи ни, чичко Кике. Леле, каков лакт дава. Сега сум ослабена и тука имам поише ребро, помалце сало и ме допре поблиску до реброто и мене тоа ме скокотна повеќе. Кажи им за четири. Четири е одговорот на нашата љубов. Океј? Actually, да. Одговорот на нашата Зошто? Stay tuned. Уште 4 години ќе дознаеш, literally. Actually, да. Четири е одговорот на нашата љубов, ако те интересира како нашата љубов е каква што е. Верувај во четири. Верувај во четири. 1 март е денот кога ја и Иван правиме 8 години заедница. Леле, Кике, 1 март е! Леле, Кике, 1 март е! Први, трети, Кике! It's right there! Oh my God, не! Осум е бројката на годините. Осум фотографии. Четири локации. Четири локации. Четири одговорот. Сето ова уствари почна само заради тетоваживе, пошто ги немавме увековечено некако тетоважите, као желбата моја беше да направиме фотосесија за тетоважите, пошто нели ни се бурми, што again е битен фактор од нашиот Како сите кои што ставаат бурми и прават фотосесија со бурмите, ние сакаме да бидеме различни од сите, but oh wait. И actually ненамерно, непланирано, пардон, најдов начин како да рекреейтнам стари мемории. Не се ни толку битни, уствари, тетоважите сами како тетоважи во фотосесијава, ама од нив тргна све ова, за да ние си рефлектнеме на нашите 8 години наназад и да сватиме што е тоа што не довело до овој степен на ваква љубов да имаме, до вакво разбирање, воопшто ваква врска. Стварно имаме многу хелти врска. И ова немаше Работиме на тоа, не е дека овие имаат хелти врска и толку. Да, работа. Constant struggle, it's a constant work in progress. Најверојатно немало да ни текне сами на ова, ако премногу луѓе не ни го кажале, заради тоа си земам за право да го кажам, само затоа што премногу, премногу луѓе ни го имаат тоа кажано и многу ми е мило кога инспирираме други. Не ми пречи и убаво се осеќам кога мотивирам као лично други, кога советувам. Советувам, стварно сакам сите да го имаат ова. Убава работа е да се заврши дури си млад. Разбираш, као не викам дека е невозможно постар, ама постар. Као, мислам дека early 20s се стварно супер, као си имал средно, као си го изживеал, си го изживеал. Како секој сам си бира кога сака, што сака да прави, али мислам дека early 20s се многу добри затоа што влегуваш во некој adulthood, а си сепак дете. А си сепак дете, да. Така, и заради тоа, тоа се последните години кога растеш и мислам дека ако ги пораснеш, не ги поминеш заедно со партнерот, туку ги пораснеш заедно со партнерот со кој што ќе го поминеш остатокот од твојот живот, е многу добро ако успее, нели, тоа да порасне и да не умре. Да, бе, да не. Што го негуваш вака како дете, како цвеќе, како сам себе. Финалните фотки може да ги најдете на Инстаграм, ако ве интересира. Е, што? Ме исцеди да си беше. Ама зашто вака кога Или на нашиот вебсајт 4.mk. Да кажи со сликите некако поле. Ајде. Сликите, што сликите? Сликите на Инстаграм или Кике Цветче или Иван Ајнштајн, пошто сега Исто ти се фаќа. Колаборираме. Стварно, ние сме колаборатори. Ние сме колаборатори, да, пошто Честито, колабораторе. Супер работа завршивме денес. Фала ти. Фала ти, Кикче. Доџи, баба. Па дај, бе, да. Ау, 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 ау.